Почитувани, ако се суди според првите часови од осуммесечниот мандат во Штип на Сашко Николов, индикаторите покажуваат дека ќе биде вистинско фијаско. СДСМ во време на корона организираше избори на кои што сама учествуваше и едвај сама победи. Гласаа луѓе кои што се со забрана за движење, потоа организираше групна прослава во центарот на Штип, а функционерите правеа банкет во ресторан во време по забраната за работа. Истовремено за сите останати важат забрани и казни за групирања, за сите други важат казни за неносење на маски, за сите други важат забрани и казни за прослави, за сите други важат забрани и казни за работа на локали по 21 часот. Ова се фотографиите споделени од штабот на СДСМ во Штип, доцна синоќа. Ова е фотографијата пред штабот на СДСМ, синоќа, по 20 часот. Ова е фотографија споделена на социјалните мрежи внатре од штабот во Штип на СДСМ. А ова е фотографија од кафејана, од локал кој што работел за прославата на СДСМ по 21 часот. Ова се докази за нехуманост, самоволие и деспотско надзаконско делување на СДСМ. И секако, пред овој објект ја нема Мери Проја Продановска да крева паника, нема специјални полициски одреди да упаднат во кафаната и да казнуваат, да бараат снимки, ја нема хистеријата на СДСМ, ама ги има Костадинов и Николов во страствен занес. Е па, докторе Сашко Николов, за секоја нова жртва од корона во Штип во следните денови, погледни ги овие фотографии. Ви благодарам.